Нема поголема демократија од тоа кога народот одлучува. Неговата волја е несоборлива вредностна оценка за потезите, состојбите и активностите на секој политички чинител, порача председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски на отварањето на Политичката академија Современа народна партија во организација на Институтот Павел Шатев. Суштински значено е да се слушне гласот на народот. И нема поголема обврска за одговорните политичари од таа да им се овозможи на граѓаните на избори да си го кажат своето мислење. Народот е тој кој одлучува. А за нас, како ВМРО, најважно е мислењето на граѓаните, неговата волја и неговиот став. Затоа е важно обезбедувањето на избори. Изборите се гласот на народот, кои независно од тоа дали на некој му се допаѓао или не, се најдобриот, но и најгромогласниот одговор на сите случувања во нашата држава. Вистинската политика, вели Груевски, подразбира носење на мудри одлуки со кои се штитат државните интереси. ВМРО ДПМН, вели незиниот председател, покажа дека може мудро, разумно да одлучува секогаш за доброто на државата. И тоа е она што граѓаните го препознаваат. На сите оние кои сега се радуваат на одложувањето на изборите, рече Груевски, ќе им порачам дека грешат, бидејќи ова е време кога народот одлучува за тоа каква држава сака. Вие таа порака ќе ја добиете и таа порака ќе биде повеќе од јасна. Оваа држава припаѓа на граѓаните. Одамна помина времето кога народот беше во втор план. Силата на ВМРО ДПМН е во народот, во неговата поддршка, која е добивана. И тоа е сила која Македонија ја носи натаму. Некоја имаат деструкцијата за примарна дејност. Ние имаме нашата програма. Своето делување ВМРО ДПМН е го темели на својата програма, која е математички пресметана со прецизни рокови и динамика на спроведување. Ние излегуваме пред народот со програма и внимаваме што ветуваме и ветеното го исполнуваме. Председателот на ВМРО ДПМН вели програмата содржи цели и чекори со кои треба да се надминат проблемите од актуелните случувања, но и рецидивите од минатото оставени од претходните власти. Груевски вели пред нас е период во кој Македонија треба да излезе од политичката криза, создадена од опозицијата, и додава дека ваквите политички академии се организираат токму со цел да се создадат кадри кои ќе се стекнат со вештини и знаења кои ќе помогнат во надминување на кризата.